Иако ладното време не ви дозволува да ги напуштите вашите топли домови, не се разочарувайте, бидејќи и овај пат вредната екипа на Urban Life припреми доста интересни прилози. Биди зелен ти, сите ние да бидеме зелени. Денес беше одбележан денот на дрвото, па проследете. Секоја година традиционално под мотото «Засади ја својата иднина» се одбележува денот на дрвото. Па така, денес беше одбележана 12-тата акција на денот на дрвото, во која што низ целата земја беа засадени околу 5 милиони садници. Во денешната акција учество за ЗДОЈ сите ученици од основните и средните училишта, кои што својата иднина ја засадија во местноста Кукул во близина на Прилепското езеро. А сега следува прилог во кој што зборуваме за зависноста од мобилните телефони. Дали знаевте дека одредени физички и емоционални проблеми може да бидат последица на користењето на мобилен телефон? Од мобилни телефони па се до социјални мрежи, се секојдневие на речиси сите нас. За многу мина мобилните телефони и други слични уреди, практично се секојдневна зависност. Истражувањата говорат дека дури и мали деца се зависни од мобилните телефони на нивните родители. Според анкета спроведена годинава во САД, која говори токму за употребата на мобилните телефони кај децата, се заклучува дека пристапот на децата до мобилните телефони е драстично поголем за разлика од пред две години. Всушност, истражувањето открива петкратно зголемување на собственоста на овие уреди кај децата на возраст под 8 години. Исто така, прекумерното користење на мобилни телефони може да предизвика и лош сон, поради изложеноста на светлината која што пред заспивање може да го намали влачењето на мелатонин, хормонот кој го регулира циклусот на спиење. И за крај, подсетете се дека не треба постојано да го проверувате телефонот додека сте со своите пријатели и семејство. Додека сте сонив, мобилниот нека биде надвор од вашиот видик. И во оваа епизода на Urban Life ќе имате можност да погледнете видеоматериал од рамското студио Creativity. Интернет жена. Нешто слично како сервер жена. Таа е секогаш доработена и запатена кога ве треба. Или нема повеќе мани, а сепак вие да не можете да живеете без неа. Тоа ти е, браче, виндов жена. Демек. Идеална да ја презентирате на било какви прослави и забави и тоа во PowerPoint верзија. Види бака. Таа вели дека може се. А сепак вие ја користите за четирите основни работи во животот. И тоа Excel жена. Нема што. Секој ден се повеќе ве изненадува. Но не постои никој на светот што на вистина ја разбира. Да, така беше. Word жена. Мислите дека има се. Ама кога нешто на вистина ви затреба, сваќате дека нешто ви фали. Факате дека станува збор за бекап жена. Уствари, сите ние знаеме дека таа може да направи многу добри работи и дека сака само да помогне. Уствари, никој на светов не разбира што таа на вистина сака. Се работи за скен диск. Фиктивно, нема некои битни функции. Ама сите сакате да ја гледате како скрин сервер. А таа се сеќава на се, во секој дел од денот, како хард диск. Се надевам дека ви се допадна новото издание на емисијата Urban Life. Јас сум Ивана, а ние се гледаме повторно на редната среда во 22 часот. Останете со програмата на канал Визија. Чао, чао!